телевизија ВИП, поздрав до сите љубители на игрите на среќа на Државна лотарија. На ред е извештајот за 65-тото коло на Лото, одржано на 4 декември 2019 година. Извлечени се следните броеви: 1, 3, 18, 22, 23, 25 и бројот 31. Седумка нема. Почитувани гледачи, еден интересен податок треба да кажеме, значи, џекпотот, гарантираниот од 7 милиони денари, веќе се исполни и веќе од наредното коло почнува да расте. Значи, за наредното 66-то коло, џекпотот ќе изнесува над 7 милиони денари. Шестка нема, фондот од шестки преоѓа во петки. Петки има 72, секој од нив ќе добие по 4592 денари. И четворки, 1258 по 200 денари. За џокерот се извлечени следните брои: 601, 352. Шестка во џокерот нема. За наредното коло премијата ќе изнесува над 1 милион и 150 илјади денари. Петка нема. Вредноста на петката за наредното коло ќе изнесува 55.494 денари. Четворки две по 9452 денари, тројки 29 по 651 денар и многу добитници со два и со еден погодок. Е се од Државна лотарија, поздрав уште еднаш и до слушање.